Регулаторната комисија за енергетика започна постапка за одземање на лиценците на 4 трговци со мазут на Голема. При контролите било утврдено дека ги немаат потребните законски резерви. Сега компаниите во рок од 7 дена треба да дадат образложение до регулаторната. РКМ Дуел Скопје, Супертрейд Дуел Увоз Извоз Скопје, Пертинакс Дуел Скопје и Лил Ойл ДБ Дуел Увоз Извоз Кавадарци. Оперативните резерви се задолжителни и компаниите ќе мора да се ги обезбедат, бидејќи доколку тие што не ги обезбедуваат, токму тие компании ја нарушуваат конкурентноста на пазарот. Дека има компании кои што си чуваат оперативни резерви, тоа значи дека си затвараат свои ликвидни средства, тоа се нафтени деривати со кои што не може да тргуваат. Паралелно со ова, владата утрината соопшти дека 7 компании се казнати со вкупно 55.000 евра за неправилности со увозот на мазут, дел добија времена забрана за работа. Подредните контроли на институциите покажале дека се користел мазут од отпадни гуми или со повеќе вода од дозволеното, а 7 компании тргувале без да имаат лиценца за тоа. Кај компанијата Blue Technology е констатирано дека се продава мазут ППД, кој што како производ не е деклариран во правилникот за квалитет на течните горива, кај правниот субјект САНС АГ Штип, утврдено е производство на мазут од отпадни гуми, за кој Инспекторатот за животна средина констатираше дека не ги исполнува стандардите за квалитет. Кај компанијата Евротим, утврдени се одстапки од граничните вредности на мазутот, што ова компанија го увезува. Кај 5 систерни со мазут на компанијата Супертрейд, утврдено е одстапување од параметрите согласно правилникот за квалитет на течни горива во делот на поголем процент на вода од дозволеното. Сите наоди утрово се доставени до јавното обвинителство за утврдување на евентуална кривична одговорност. Дали ќе има одговорност и кај државните службеници кои ги дозволиле пропустите, дополнително ќе се истражува. Вонредните контроли доаѓаат по известувањето на дел од медиумите кои алармираа за отровните деривати што се пуштаат во промет, кои опасно влијат врз загадувањето на воздухот.